Источниот регион е трет во државата по смртност од рак, по Пелагонискиот и Скопскиот. Ова го покажува последниот извештај на Државниот центар за јавно здравје, според кој во нашиот регион умираат 192 заболени од рак на 100.000 жители. Најчесто причина за смртта кај мажите е канцерот на белите дробови, кој е застапен со 67%. Кај жените пак најчест е ракот на дојка, кој во вкупниот број починати пациентки е застапен со 32,7%. Смртноста од оваа болест за период од 10 години е зголемена за 14%, аларм кој треба да ги загрижи и луѓето и институциите. Една од причините за овој пораст секако е лошиот и неправилен начин на исхрана. Една од причините во нивната етиологија или нивното настанување е неправилната исхрана. Поттикнати сме да ја подигнеме свеста на населението за начинот на правилна исхрана и вниманието за своето здравје. Луѓето не се доволно едуцирани и не внимаваат, прават грешки во исхраната и тоа е причината за подемот на ваквите групи на болести. За таа цел денес идните медицински сестри и болничари, а сега ученици во Средното медицинско училиште во Штип, излегоа на терен со цел едукација на населението за важноста на начинот на исхрана. Ние, учениците, изготвивме флаери за диетата при различни заболувања. На овој начин сакаме да превенираме некои заболувања, како и да им го олесниме животот на оние луѓе кои што веќе ги имаат. Сето тоа го направивме со помошта на нашата менторка Белјана Петрова и голема благодарност до неа. Најалармантна состојбата на истокот во моментов е во Кочани. За една година бројот на заболени од рак овде пораснал за 20%. Имено, во 2016 година имало пријавени 982 заболени од карцином, од кои 185 биле новорегистрирани случаи. Минатата година во Центарот за јавно здравје Кочани стигнале 1205 пријави, од кои 226 се новозаболени пациенти.